На повеќе од 20-тина дена пред истекот на 2017 година и доаѓањето на 2018 година, во градот Кочани превршува новогодишното украсување. За празничниот амбиент годинава се користат постојните реквизити, кои во повеќето модификации ќе му дадат нијанси на различност на централното градско подрачје во однос на претходните години. Дел од новогодишниот декор ќе биде поставен по нацрт на архитектот Александар Гицов, за што службите од комуналното јавно претпријатие Водовод веќе изработуваат две нови метални конструкции на северната страна од трговскиот центар во Кочани, кои ќе симболизираат влезна капија за новата 2018 година. Општинските служби што работат на терен известуваат дека досега се завршени 80% од украсувањето. Поставени се реквизитите во трговскиот центар и на двете главни кејски улици. Следува украсувањето на кружниот тек и вметнувањето на новите елементи, пошто во текот на идната седмица ќе биде вклучено новогодишното осветлување. Прекратко е времето да внесеме измени во начинот на уредување и одбележување на новогодишните празници во Кочани. За до година веќе имаме идеи за кои разговаравме и со претставници од граѓанските здруженија, заеднички да реализираме едноставно и пригодно дочекување на новата година. Сметам дека треба да пренесеме веќе познати искуства со кои ќе воведеме традиција што е позната во европските градови, соопшти градоначалникот Николчо Илиев. Главниот белег на овие празнувања во Кочани е традиционалниот новогодишен концерт за Основното музичко училиште Ристо Јуриков, кој годинава ќе се реализира под мотото Волшебна ноќ. За новогодишниот амбиент, Општина Кочани ќе намени минимални средства за монтажа на украсите, а дел од трошоците за концертот ќе бидат покриени со спонзорство.